Многу обрнувате внимание на детали, бе, жени. Стварно, бе, на алки, прстени, менѓуши, не знам, гердани, курци, палци. Ствари кои ние мажите уопште не ги приметуваме, али вие ги правите ради другите жени, да има за што да се оговарате после. На пример, леле, ги виде на менѓушите, значи, онака, 100% се ко оној Карши Рамстор за 100 денари. Че него таков глуп муабет. И сега, на пример, еве вечерва у Everyday, јадеме, пиеме ова, она, иде после идеме у диско, си поминуваме супер, имаме секс, убаво поминува сексот, утре дента пиеме кафе, ти више, брат, си заборел на сексот, а она после 27 сата уште мисли на сексот. И доаѓа и ти вика: „Боки!“ Пошто за детали правиме муабет. „Боки! Како ти се свиѓаше новото прслуче вчера?“ „А шо, ново ли ти е? Имаше ли прслуче?“ „Бојан, па ти ништо не цениш шо правам за тебе, значи знаеш до кај бев да го купам? До Бит Пазар бев да го купам.“ Значи, како да ти објаснам, срце мое, дека мене прслук генерално